na Istobranova dužina s mesom. Prvi čovjek na Demirhisar, novi gradonačelnik, gospodin Ljupčo Blaževski. Gospodin Blaževski, dobro utro. Dobro utro do vas, dobro utro do slušateljice na Makedonskog radio, Radio Sofija. Ви благодарам што сте утрово со на себе, веќе стапивте на новата должност, честитки за почеток, нели? Се надевам дека добро ќе соработуваме и ќе ги одбележуваме активностите, случувањата во вашата општина. Вашата општина на некој начин е вистински раритет. Некаде од 2008-та функциониравте со блокирана сметка. Па да. Значи, како што ви е познато, нели, граѓаните на општина Демирски Сар, меѓу првите, речи си без никакви нерегуларности, го избра новиот градоначалник и новиот општински совет, уште во првиот изборен круг. Така да во меѓувреме само следеше принотредавањето на градоначалничката функција со поранешниот градоначалник Тони Ангелевски и веднаш се фатисме со работа, значи околу буџетот. Советот на општината ја одржа првата конститутивна седница, на која што професорот по историја и советникот ВМРО ДПМНЕ Кире Ристевски беше избран за председател на советот. А веќе на наредната седница, што се одржа само по неколку дена, а после конститутивната, Советот расправаше и го донесе буџетот за 2013 година. И тука сакам да кажам, да потенцирам, дека иако сме предходни во законски рок и во пропишана процедура, навреме го достави буџетот на Обштината за 2013 година, од чудни и несасвени причини, опозиционите советници од СДСМ и ВМРО Народна од претходниот состав не гласа за новиот општински буџет, сетно доведувајќи го во сериозна една незавидна ситуација остварувањето на основните функции, нели, на јавните локални институции и нормално локалната самоуправа. И до сега, во периодот што следи, значи до изнаѓање на еднострајно решение за деблокирање на општинската каса, значи за основните потреби, сепак со блокирана сметка на некој начин ќе ги обслужуваме сите работи со средствата што ни се на располагање, како лимит дозволен со одлука на основниот суд. Значи, можам да потенцирам дека на месечно ниво тоа изнесува околу 1 милион и 800 денари, од кои што околу 1 милион и 100 денари се заплати и на доместоци, а само околу 700.000 денари нели за алиментирање на другите тековни трошоци. Тоа значи дека вие така продолжувате да функционирате всушност со блокирана жира сметка и натаму? Значи, во тој дел, кога се ќе буде да нели? Сакам се така да кажам дека заради наплатените огромни тие финансиски долгови од мандатот 2005 до 2009 година, нормално, значи, не повина на граѓаните, не повина и на мојот предходник, а најмалку повина на нас ново избраните. Значи, ние сепак сме еден своевиден неставен рекордер по време поминато со таа блокирана сметка. Значи, имено за тој долг околу половина милион евра, сметката на општината е блокирана повеќе од 24 месеци. Но, во овој контекст сакам да кажам и да потенцирам, дека општина Демирхисар, значи и во овој период што следи, ќе биде принудена своите основни функции да ги остварува во исклучително тешки и финансиски лимитирани услови. Но јас како ново избран градоначалник, нормално со поддршка на Советот и владата на Република Македонија, со полно внимание ќе се посветам на надминување на ваквата затекната и наследена состојба, пред се со максимална самоконтрола и самодисциплина во отношението на парите на граѓаните, а при тоа не навлекувајќи ја општината во нови необезбедени финансиски задолжувања. И што ќе можете да сработите всушност на овој начин, еве можности да најавиме евентуално, бидејќи видовте колку пари ми се на располагање? Морам да кажам дека, еве со задоволство, дека во еден континуитет ние понатаму ќе продолжиме со оние проекти на некој начин што веќе беа започнати. Така да со внимание веднаш го насочивме, се со внимание, него насочивме после изборите
и се концентрират на правец на продолжување на еден започнат футболен проект. Еден од нив е реконструкцијата на градската водоводна мрежа, значи като врвен и ветен приоритет над останатите 85 проекти што ги имаме во програмата. Значи, именно пред 10-тина дена продолжи работите околу реконструкцијата на градската водоводна мрежа. Работи за проект што опаќа целосна замена на старите азбестни сетки и други водоводни инсталации и приклучоци во должина екар од 4 км од скоро сите делови од градот, каде што мрежата не беше реконструирана повеќе од 40 години. Вредноста на овој проект е проценета на околу 7,5 милиони денари, значи средства што со поддршка на владата на Република Македонија и беа обезбедени од Европската инвестиционна банка. Значи, софиниширањето на овој значаен инфраструктурен проект за домакинствата се обезбеди здрава и квалитетна вода за пиење, ќе се подобри редовноста во водоснабдувањето, а нормално и придобивките за градски комуналец ќе бидат во настојба на значително намалување на загубите на вода во мрежата и помалку и многу ретки дефекти. Господин Блажевски, колку време ќе трае овој проект? Кога планирате да заврши? Да. Значи, некаде околу 75% од активностите се завршени. Планираме некаде за нормално во зависност од временски услови, дека за до крај на овој месец може би побрзо како краен ќе го финишираме овој како краен. Се надевам дека ќе се слушнеме и тогаш да го одбележиме тоа, се разбира, да, ова ќе биде голем настан за вашата општина. Ви благодарам, да, за ова наша прва соработка, откако сте назначен на новата, избран се разбира на новата функција градоначалник на општина Демирхисар. Ви пожелувам убав ден и успешна работа. Ви благодарам и вам, и на вас ви посакувам успешен ден и се слушаме секако понатаму. Дослушнахме господин Љупчо Блажевски, градоначалникот на општина Демирхисар. На 4 минути до 8 часот велам добро утро, Македонија, ова е вашето македонско радио, радио Скопје.